господине, ќе тресиме. Нема потреба да ме тресите, го оставив оружјето и ќе кажам само два збора и толку. Искрено не те очекував толку брзо да стигнеш, ме мати. Ти ми прати порака, дојдов јас мојата да ти ја кажам. Повели, те слушам. Нели ти дојде да не рекетираш? Точно. Дојде со цела екипа, со полиција, сакаше да не притвориш. Тоа го беше, нели? Точно. Види, Петри, ние тоа нема да го дозволиме да не рекетираш. Ти и твоите газди биди претпазлив. Види ме, мати. Гордост е да се биде партнер со Караџак. Нас не ни доликува гордост. Јас тебе те предупредив. И ти кажав дека ќе бидите рекетирани. А ти не ја прифати мојата понуда да бидиш партнер со Караџак, кралот на Истанбул. Види, Петри, од секоја цела, јас никогаш не сум бил партнер, ни па нема ни да бидам ни со тебе партнер. Јас само можам да ти кажам. Ти и твоите газди биди претпазлив, заради што нас не можеш да не рекетираш. А во секој момент ти и твоите газди, ако сме ние скитници, ние тоа нема да го доликуваме, за да видиш. Ме мати, знаеш дека можам да ти забранам да продавате дрога на црниот пазар. Дали си свесен за тоа? Тоа нас не може да ни го забрани никој. Едноставно ние си имаме свои можности и може ние да си завршиме тоа. За секој крај ќе ти кажам. Ти и твоите газди немој да многу да рекетирате или со полиција да идете, да бидете претпазливи, оти најголемиот скитник е во моето оружје, Петри. Тајната служба наскоро ќе ве контактира, господине Мати. Па тогаш ќе видиме дали ќе дојдете кај мене или ќе бидете затворени во затвор. Мене не ме брига тајната дали ќе дојде војска или што било, ние сме тие најдобрите луѓе што може да не постои, а ние никогаш не сме пантери со како твоите работи. Вие сте свесни сами дека сте слаби за Караџак. Јас ви понудив да бидете дел од нас, а вие неќете, и неќете тоа да го прифатите. Нас никој не не предупредува дали ќе бидиме со вас или не. Ние сме едни едноставни луѓе, ние, значи, можеме да бидиме со секој кого, ама во тој смисла ние не можете толку лесно да бидете ни партнери, ни да не рекетирате со нас. Од овој момент сме едни од најголемите душмани. Ти давам шанса од тука да излезеш. Заминувај побрзо, за да не те извадат од тука со ковчег, ме мати. Помош! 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 Види ваму, Петри, кога ќе правиш муабет со мене. Кога ќе правиш со мене муабет, рацете да си ги држиш настрана. Кај што ќе ме видиш, главата да ти биде надолу. И за последен пат ќе ти кажам, ти и твоите газди да бидете претпазливи заради што можам да ве рекетирам јас салом. А најголемиот куршум што го велиш дека е скитник, тој е најголемиот непријател за тебе, Петри.